Добро вечер. Диабетесот коси во Македонија. Не е ни малку розова состојбата и во Источна Македонија и во Кочани. 2000 диабетичари, од кои 600 се на инсулин. Таква е состојбата во Кочани. Заради тоа што ден на ден се зголемува бројката на луѓе со зголемен шекер во крвта, односно диабетес, токму оваа емисија Здравето е се ја посветуваме на оваа тема диабетесот, а зборуваме со примариос доктор Аврам Ванковски, инаку председател на Сојузот на Здруженија на диабетичари на Македонија, и Јордан Синадинов, председател на Здруженијето на диабетичари Кочани. Добро вечер, добро ни дојдовте во студиото и во емисијата. Кажав јас дека вие сте председател на Сојузот на Здруженија на диабетичари на Македонија и која функционира веќе 15 години, ја подига свеста нели кај граѓаните за рано откривање на оваа болест. Не споменавме дека 14 ноември е светскиот ден на диабетесот, во кој секако не, да, за рано откривање на диабетесот и на оваа тивка епидемија би рекла. Па како Здруженијето ќе го одбележи овој ден? Прво јас би дал една општа вака гледање за диабетеса, бидејќи се преку тие податоци ќе ги кажам, ќе видиме колку е сериозна состојбата со диабетес. Во светот има околу 336 милиона луѓе со диабетес. Во Македонија има околу 185.000, од тие 43.000 се на инсулин, и вие кажавте бројката во Кочани колку изнесува. Сето тоа зборува дека се работи за една многу сериозна состојба и во светски рамки, и во локални рамки, односно во нашата држава. Што е нашата цел као здружение? Ние имаме 23 здружение, во кој спаја и Кочанското здружение. Ние заеднички, нашата основна цел е борбата против диабетесот на тој начин што ќе подигнеме свесноста кај луѓето со диабетес, а со подигнување на свесноста на луѓето со диабетес, они веќе добиваат слобода да се борат и они против диабетесот, бидејќи диабетесот е сериозна болест, али ако се контролира и превенира, она може долго да се живее и слободно, и да луѓето посрекни да бидат и поинформирани. Бидејќи диабетесот како сериозна болест не е само инсулино, само таблетите, него треба комплетно да се земат сите елементи во обзир, бидејќи 70% од луѓето се они сами си ја менажираат болеста. Само 30% од луѓето одат кај доктор и он ги води, им ја води овој состојбата со диабетесот. А 70% се самите одговорни. А тие луѓе кои се одговорни, тие стрекно ќе живеат, комодо ќе живеат и ќе нема дозвол милите и он да страдат од оваа болест. Ова пандемија е огромна, и што е основната цел на оваа пандемија? Нова пандемија е една основа. Ние не можеме да сопреме зголемувањето на диабетесот околу 90%, али може со превентивни мерки и со ова што кажав, самите и пациентите, и докторите кои што учествуваат заедно во борбата против диабетесот, ќе успееме да не се голема број на диабетес, односно да го намалиме број на диабетес, на луѓето со диабетес, а со намалуваме на луѓето со диабетес, успеваме да тие бидат покомотни, послободни во живеењето, и многу е важно од нив како ќе се постават во исхраната, во физичката активност. Сето тоа дава можност да сите заеднички се бориме против диабетесот. И една друга работа, да кажам, диабетесот како сериозна болест, не можеме да само ние, Здружението, Сојузо, мораме сите елементи во обшеството, почнувајќи од државата, од владата, од министерствата, од неладите организации, бизнес секторо, се што да речам вака да употребам еден збор, се што мрда треба да се бори против диабетесот. Само на тој начин ќе успееме да се избориме мислам да намалиме зголемувањето број на диабетичари и да луѓето не добија тешки компликации, кои ќе зборуваме после за тоа, дека диабетесот, додека не се дојде до тешки компликации, може се живее комотно, али кој ќе дојде тешки компликации, тоа се страшни. Дека болеста не е само здравствен проблем, болеста е и социјален, и сериозен економски проблем за секоја држава. За секоја држава, во некои држави дури доаѓа до застој на развој на државата, ради тоа што парите ги трошат за диабетес. Кај нас, за жал и за добро да речем, ги има во голем број
парадиабетичарите, али државата мора да го признаме од ево 20 години квалитет инсулини имаме, значи редом се добиват инсулините, али прво основното е превентивата, исхраната, физичката активност. Кога тоа ќе се стрпат елементи, онда се оди на таблети, ако и тоа не помага, онда се иде на инсулин. Инсулино не е страшен. Инсулино е тоа што му фали на организмот, али треба рационално и да се знае кога се потребува. Тоа ќе го направи доктор што ги води диабетичарите. И мислам дека вака ако продолжиме со заеднички сили, да речеме и Кочанското здружение учествува во тоа се, ние ќе успееме да подигнеме свесноста на луѓето за диабетес, а таа свесност ќе доведе прво до добро здравје, незголемување на диабетичарите и што е најважно и државата ќе има бенефит. Ќе нема големи трошкови, дека сега се страховите трошат пари за диабетесот. Ево ќе ви кажем еден податок. Имаме два начина се трошат парите за диабетесот. Директни трошкови и индиректни трошкови. Директни трошкови инсулино и другите вака трошкови, таблети, она. Али тоа е минимално, тоа е врво на сантата мраз. 10 пати повеќе се трошат за компликациите. А тие се страшни. Да. Компликациите се страшни. Прво ќе кажам. Диабетесот е причина за слепило во светот, најголема. Прва причина за слепило. На секој 10 секунди, 1 од 20 умираат од диабетес. На секој 10 секунди, на 20 луѓе им се ампутираат. 43% од оние што на диализа, оние со вешачки бубри, што се одголеме. Тие се диабетичари. Значи, диабетот ги миошит бубрезите. Потоа, ампутации. Што реков, друго, срчени заболувања, крварање во мозок, се се тоа последица на диабетот. Значи прави страшни последици доколку не се стави под контрол. Смртноста, диабетот е четврта причина за смртност во светот. Значи едно време беше сидата, сега сидата е веќе заостана позади диабетот. Диабетот се повеќе и повеќе зема замав со Јас реков епидемија, вие споменавте дури пандемија, значи можеме тука да кажеме колку е сериозна болеста и бројката со болеста. Да. Кажавме 2000 пациенти, односно диабетичари во Кучани, од кои 600 се на инсулин. Тоа е голема бројка за Кучани. А како работи Сдруженијето на Кучани тука и каква е соработката со сојузот на Сдруженијата на Македонија? Секако за подигање на свеста и за намалување на таа бројка. Па рековте, има преку 2000 диабетичари во Обштина Кочани. Ние, како Сдружение, работиме активно веќе неколку години. Нашата главна цел е, повторно рековме, преку едукација да на нашите членови ја подигнеме свеста за диабетесот. Секоја година, најмалку по 2 предавања организираме на тема за диабетесот. Имаме неколку акции во населените места или во општината каде што вршиме мерење на шеќер во крвта. И преку овие мерења исто така сакаме да кажеме на луѓето дека самоконтролата, односно контролата на шеќерот допринесува да подобро се регулира самиот диабетес. Со Сдружението, со Сојузот имаме извонредна соработка. Ние сме секогаш присутствувате на централното одбележување на светскиот ден на диабетесот. Да. Во Скопје. Да, секоја година нашите членови присуствуваат на ово одбележување. И оваа година се спремаме повторно една наша група на диабетичари да присуствуваме на прославата која ќе се одржи за неколку дена во Скопје. Така, тоа ќе биде на 15 ноември, иако светскиот ден е на 14. Светскиот ден е на 14, ние бидејќи тоа е петок, ќе биде одбележувањето во сабота. На 15 ноември во домот на Арама во Скопје. Програмата ја организира Сојузот, доктор Ванковски, ние ќе бидеме гости. Так. Диабетичарите веќе се запознаени со промената на инсулинот, односно со актуелните состојби во врска со диабетичарите. Дали кочанските диабетичари веќе се запознаени со тоа и како ги прифатија тие промени на инсулинот? Па да, диабетичарите се запознаени и имавме неколку пати преку медиумите апел да оние кои на кои завршуваат инсулина дома да си појдат на време во нашата обшта болница каде ќе извршат промена на електронскиот рецепт инсулински и потоа да си ги подигнат новиот инсулинот аптеката во здравниот дом. Најголемиот дел на диабетичари веќе го завршија тоа. Останатите кои како, да.
Мислам дека немаше проблеми. Лекарите во обшта болница тоа го вршеа редовно, немаше гужви, така да мислам дека без некои поголеми проблеми се изврши оваа промена на новите типови на инсулин. Так. Кажавме, докторе, дека расте бројката на заболени од... Так. Да пополниме овој разговор, затоа што, како што кажа доктор овој Селединовски, дека на 15-ти ќе се одржи овој одбележување, не славење, него одбележување светскиот ден на диабетес. Ние секоја година тоа го правиме. Сите здруженија организирано доваѓаат заеднички и во дом на Арма ова година ќе биде, ќе се одржи тоа овој централно одбележување. А што значи тоа? Тоа централно одбележување му даваме еден друг карактер. Од многу здруженија сите доваѓаат скоро до здруженија, со тоа му даваме заеднички карактер на цела Македонија, дека цела Македонија влегува во борбата против диабетесот преку овај начин на појавување во јавноста и презентирање дека сме дел од антидиабетичка коалиција, светската антидиабетичка коалиција. Значи и Македонија се вклопува во таа антидиабетичка коалиција на чело со Интернационалната федерација диабет. Би додал уште една работа. Диабето е као сериозна болест и дури ги заинтригира и Обединетите нации. Диабето е едина болест, не заразна болест, за која е донесена овој резолуција во Обединетите нации. Со таа резолуција 160 земји се обврзани на некој начин да заеднички сите да се бориме против диабетот. 160 земји се членови на Обединетите нации како да. Овој директно се вклучени во борбата против диабетесот и што е најважно, светскиот ден на диабетесот е прогласен 91 година во чест на изумителите на оно, и тој ден е и Обединетите нации го прифатија како ден да. За да помагаат, одношно да ги стимулираат луѓето да се вклучат во таа борба против диабетесот. Добро диабетес. Дека сите нели тука значи, се вклучуваат да, во борбата против. Досега да наглазам дека ние да. Сме вклучени во, како да. Држава во центрот од болечување на диабетесот во цел свет. Да. Сакам да споменам дека се намалува и старосната граница, значи се повеќе млади луѓе заболуваат од диабетесот. Каква е состојбата во Македонија? Во деталите, јас да. Ова емисија поиќе му даваме еден да. Друг карактер поради светскиот ден на диабетесот, иначе во друга прилика ќе дојдеме, ќе повеќе ќе разговараме за превентивата, за исхраната, за Но убаво би било да споменеме околу се каже дека се зголемува број и на помладата популација со која што ние тоа е тип 1 диабетес, тој да. Тип 1 диабетес зафаќа младите, најчесто околу 18-та година најава, а до 35 години се речува тип 1. И кај нив дојга до исцрпување на панкреас, односно до престанок на лучен инсулин, и тие одма директно одат на инсулин. Директно одат на инсулин. И може, се морам да кажам сега, кога спомнавме за децата, морам за младите, многу се успешни тие деца. Од нив многу има успешни деца, бидејќи полека-полека го сватија состојбата нивна и сватија на кој начин да се они самите се борат против диабетот. Се борат и присутни се секаде, успеши се и во науката, и во работата, и во се. Така да со добро омеражирање диабетот и со добра вода и на децата, од младите, од страна лекарите, може се случиве комотно и нормално со диабетесот. Так, вие работите нели на подигање на свеста со цел рано откривање на диабетесот. Колку е важно раното откривање на оваа болест? Да. Прашањето е одлично. Да ви кажам дека многу во свето и кај нас, за секој диабетичар има еден неоткриен. Так. Значи, ако имаме 100 не се откриени, народ го вика дека криен шекер, тоа уствари е неоткриен. Да. Е, са, што е наше најважно? Ние гледаме да откриеме на време, да не да до компликации, се јават со компликации, веќе да. Доста касно. А целта да ги откриеме пред да се појават со компликации, а често диабетот знае да дава послаби симптоми, она што жет, и слабење, тие симптоми за откривање, да. Често пати тие се недолго приметливи. И затоа се апелира на сите луѓе, и диабетичари, а посебно не диабетичари, да го мерат барем еднаш годишно шекерот, да се измери, а не е проблем, сега има ленти, има се. Е околу лентите, да кажам. Во разговорот со Министерството, обеќано е дека од нова година, место по, до сега добивавме, по 50 ленти годишно, што представува ништо. А лентите се важни во целата ова ситуација. Зашто? Превентивата е важна, значи преку лентите, преку мерењето на шекер, ние превентивно делуваме на диабетот. Да. И се обеќено е ние од страна на
Министерството за набеке го исполат, од нова година секој диабетичар да има по 30 ленти месечно, што представува една оптимална бројка и мислам дека ќе биде добро, затоа што од тоа ќе има бенефити и Министерството, помалку трошкови ќе има. За последиците, како што спомнете, да. Они ќе бидат рачен и ќе се престројуваат луѓето со диабетес. И што е многу битно, уште една моновина има фондо. Ајде ќе во глубин, тоа е мерењето шекера 3 месеци, да се види како е шекерот секој 3 месеци. И порано имаме компликацијата што диабетичарите цел круг праве дека дојдат да реализираат тоа мерењето на еден хемоглобин. Сега, директно од матичен лекар, може да оди на лабораторија да се измери еден хемоглобин и со резултат додека е диабетичар и онда лекаро и онда се понатаму преземе може се што треба. И друго едно да кажам. Ние мора и тоа важи за сите и лекарите. Не е диабето наше полографи извадени пациентите, па дојди две единици погоре, две единици подоле. Тоа е секој пациент е посебна приказка за себе. И секој лекар треба да посвети поголемо внимание, не само да дојде пациент, имам повисок шекер, две единици повеќе, треба да види што е причината, малку да поразговара, ер исхраната, што е физичка активност, ти кога сакаш да ве терапија, ако он не се придржува, нема да има резултати. Затоа треба лекарите, јас знам дека добро дел си совест, али сепак поголемо внимание да обратам и да не биде влези две единици погоре, две единици погоре. Тоа е најлошиот начин. Треба се седе комплетно со разговор со пациентот и тогаш да се одреди дозата лекар да одреди која треба да применува, али уз сите контроли за исхрана и за физичка активност. Кажав се дека доволно ленти ќе имаат нели диабетичарите. Каква е состојбата со инсулинот? Дали ги имаме во доволни количини? Има. Македонија не страда од инсулини. Така. Имаме најквалитет инсулини. Имаме и аналози и хумани. Иако дојде до промена, но сепак не би требало тоа да биде некој. Овој пат кој беше се напрена узбуна околу овој инсулините. Знаете што секоја промена дава една така ситуација така. И луѓето се сплашија малку преку ној промена на инсулините сепак не е едноставно. Али после се тоа сведе на тоа што дека тие инсулини што се другите исти се како и овој аналог и тој и другиот, а причини се да не кажуваме зашто настанало како настанало. Главно се направи еден вакуум и тој вакуум се со една донација од една фирма се малку ублажи, али доста касно и што е најважно тој инсулин што се префрла пациентите не е штетен. И да кажам за инсулина на работа. Инсулин органска материја е. Инсулин може да даде алергија и може да не делува дозата. Иначе штетност нема никаква од инсулин. Али ако е од овие аналозите, тие се и со хумани, ама дотерани хумани, посовремени. И сакам да кажам да не се плашат луѓето од тој инсулин, бидејќи тој инсулин се има алергија, а тоа е многу ретко, или да не е погодена доза, доктор треба да ги регулира дозата да е добра. Другото се е окей. Докторе, може ли тука да ги споменеме симптомите, како би можеле нели рано да се открие диабетесот, затоа што кажавте дека тоа е од исклучително значење за понатамошно лекување на болеста? Апсолутно, многу е важно контрола, да се откријат на време. Симптомите се, стално ги се споменуваме. Прво е мрзоволност, губиток елан за работа, жет со големи количини на вода, пиење и мокрење, наросно ноќното мокрење ги тера стално да стануваат, им го пометува миро. Тоа често и не ги води на доктор, па не го откријат на време, ако, така? Ако се симптомите поизазат, они ќе појадат, ама често пати симптомите се минимални. Минимални, слабењето е много битно. Слабеат по неколку кила до 20 кила може да слабат. И тоа е еден знак, ама много е важно на време да ги откриеме, да не до компликации. Овие се симптомите, али много често, много најчесто е да симптомите се толку неприметливи, да луѓето се живеат со тие симптоми и после ќе дојат со компликации, ќе дојат кај доктор, што е многу лошо и за пациентот, и за државата, реков. И трошкови поголеми. Во Данска, например, 10 пати се трошковите поголеми за компликациите, него за инсулини. 10 пати поголеми. Во Македонија, каква е? Исто е сличен и во Македонија. Само нема такви прецизни статистики, како што е во Германија. Повеќе треба да се обрне внимание на самата превентива и на раното откривање, како што кажете. Тоа е најважно. Да ги споменеме кратко оние компликации кои на кратко на почетокот ги споменавте, но сега повеќе да им обрнеме внимание. Ампутации на нозе, како што реков. Ви кажав, за ампутации на нозе,
Прво, на секој 10 секунди две ампутации во светот, страшна работа. На секој 10 секунди едно од два диабетичи развива диабет, не рачуваме ни во минути, во секунди диабетот е толку е многу раширен. За бубрезите, откажување на бубрезите, диализата, да. Тоа е страшна работа. 43% од оние што се на диализа шодат, се диабетичари, а тоа е последица на оштетување на бубрезите од диабето. Па сега зборуваме за срчани заболувања, апоплексија, крварање у мозок и други симптоми се најважни со овие симптоми, мислам и компликации. Околу исхраната неколку зборови и превентивата. И сраната... Може ли да се превенира? Иако... Никако не може, тоа е најважниот дел, и сраната е најважна. Ево, јас сум диабетичар, па во да врачу, некој дури ја претерам, некој сна, па ми падне шекеро. Треба и тоа се водиш, и хипогликемијата, и колку да си лекар, колку да си, знај понекојаш да ти... Ето, малку немарност, малку неводење рачу, да ти падне шекеро и да се чувствуваш непријатно. Така да, многу е важна исхраната. Исхраната што е? Исхраната нема во исхраната, мислам, се може јади диабетичар, нема забрана, али што и колку. Да. Може се јаде се, наручно Македонија, ние кај на Македонија, па, да речем кочани, полно земеделски производи, од која врста сакате, само тие да се добро консумират редовно, но да се консумират, нема никакви проблеми. Месо може се каснува, али основното е зеленчуците да се користат и да не се јаде многу храна која содржи шекер. Речеме, граф, орис, посно орис, е субстанца која го качува шекер. Али ако земеш орис, јас јадам орис. Али кажувам, он колку што треба, колку што мислам, а леп не јадам. Тоа е многу, многу битно. Да умееш колку да јадеш, а да не го качува шекер. Така да тие и друго, многу битно, спомна и Синодиновски, мерењето на шекер многу е битно. Јас, например, знам контролата на шекер, затоа што стално мерам. И сега знам, ако јадам ова или ако вечерам, знам отприлики колку ќе им биде шекер. Си имам веќе створено искуство едно во живото, од која храна колку. И друго е важно. Редовно се јаде. Три пати дневно се јаде отприлики во исто време. Да не се прегладнува или да не се премногу јаде. И во исто време. 8 до ручек, 2 ручек, 8 вечера. Меѓу оброци може се касне, јаболче, нешто... Диабетичарите навикнуваат на таквиот начин? Се навикнуваат, се се навикнуваат, али затоа ќе си живее добро, спокојно ќе си живее, нема да има проблем, дека диабетот е страшна болест и унесреќува прво луѓето, а тоа фамилијата, сите на некој начин страдат од диабетот, и директно и индиректно. Синодино, вие споменавте едукативни предавања во врска со обележување на светскиот ден, но не зборувате за диабетесот само на светскиот ден на диабетесот, туку во текот на целата година. Здруженијето на Кочан. Мора во текот на целата година да се посветува внимание. Да укажуваме на диабетесот, на постојањето на диабетесот, да ги советуваме членовите, бидејќи предавањата мора да се континуирано. Луѓето забораваат многу брго. Да. Кој ќе направи, еднаш ќе ми го кажеш, неколку дена тие се свесни, се придржуваат. Така, меѓутоа, подоцна се заборава. Или се преоѓаме на оние стари навици кои што ги имаме. Затоа се битни многу честите контакти, честите предавања и укажување на диабетичарите. За да не се заборава, и како што рече доктор Ванковски, за да знаеме како редовно се храниме, редовно се движиме, значи, да имаме навика за здрав живот. Так, физичката активност, не ја споменав, мисли така е многу... Јас уште едно да кажам. Физичката активност према... Ајде, да завршива после. Физичката активност према возраст. Ние не можеме сега мене, метерата или некој... Али, пешки одење, значи, движење, тоа е многу битно, затоа што дневно, секој може пола сат да оде. Јас дневно одам 5 километра. Значи, а со тоа се помагаме да се оголува шекерот и да не ми се качува шекерот. А второ се, ако рекоме, тоа е физичка активност и исхраната се најважните елементи. Да. Во сите студии тоа е се споменува најмногу. Али друго да кажем за вас, само малко да вие медиуме, поречу каже Синодиновски предавање, оно, најважната работа се медиумите. Так. Јас можам ви кажам, преку вас, медиумите, ние дома ги едуцираме луѓето. Си седи дома од дневна и ние го едуцираме со предавање. Али не е доволно едно вака со светскиот ден диабетичар, ќе излеземе, треба перманентно. Јас сега ќе ви кажам еден податок. Ние имаме, јас излезено со и други колеги, и
други председатели, околу 120 емисии имаме направено, да. И повеќе се, да не е со 21-во, емисии преку телевизија. Тоа е голема работа. И тоа го правим преку цела година. Не е доволно само една. Цела година треба да ме се присути на некој начин на луѓето. Може ќе им досадиме, али тоа досада ќе ги натера повеќе да мислат за диабетот. Иначе ние ќе одржуваме на предавање или на телевизија. Ќе помнеме, ќе заборави и се заврши работата. Целта е стално да бидеме перманентно присутни и да ја подигаме свесноста кај луѓето со диабетес. Јас ќе се заблагодарам што одвоивте време за нашите гледачи да дојдете во канал 8 телевизија да направиме една ваква едукативна емисија. Кажавте вие дека поголем број на луѓе ќе не гледаат доколку има вакви емисии. Се надевам и понатаму ќе се работуваме со сојузот на Сдруженијето на диабетичари на Македонија за да можеме вакви едукативни емисии да правиме почесто и да се подигне свеста кај граѓаните за рано откривање на диабетесот и секако за намалување на старосната граница и на бројката на заболени. Добро, и ова емисија, и сите до сега емисија, јас мислам трети пат колко... Така, во Канал 8 имате веќе три пати до Аѓан. 8 беше канал? Канал 8. Канал 8 е многу присутен и преку мене, и преку Сдруженијето во борбата против диабетесот. Благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, тука ја завршуваме емисијата Здравијето е се. Разговаравме со примариос доктор Аврам Ванковски, инаку председател на Сојузот на Сдруженија на диабетичари на Македонија, и со господинот Јордан Синадинов, председател на Сдруженијето на диабетичари на Кучани. Зборувавме и ги кажавме со состојбата со бројките на заболени, за жал е многу, но сепак со ваквите емисии едукативно влијаеме да се намали бројката и рано откривање на диабетесот, кој од исклучително значење за овие луѓе кои имаат ваква состојба, а не болест, како што велат лекарите. Се гледаме следната среда во истиот термин. Останете ми во добро здравје и слушајте ги советите на нашите лекари. Довидување.